Приспа е позната по две работи – езерото и јаболката. Деновиве тие за жал се споија. На социјалните мрежи се појави видео од расфрлани јаболка на Преспанското езеро. Дел од нив завршија во вода, што пак некои го искоментираа како преспански компот. Овоштарите во Преспа имаат проблем со пласманот на јаболката. Веќе информиравме дека еднаш протестираа, а потоа со министерот за земјоделие Љупчо Николовски договорија решение. Тогаш се појави информација дека јаболката кои не можат да ги пласираат, ќе ги донираат на социјално ранливата категорија на граѓани.